Дари даруяй, услышаева в печалях родиши чада. Нине же услыша дева, радуйся, обрадованная, Господь с тобою, и мне я велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. На Господа да се помолиме. Господи, помилуй. За мир на целиот. На Господа да се помолиме. Господи, помилуй. За благочестивиот и Христолюбивиот православен македонски народ наш и за сите православни християни. На Господа да се помолиме. Господи, помилуй. Тебе единому съвършените рукава сърцове сътвори. Я подобравивши се от Твоите победивши в него. Сликањето на свештените икони го примивме не само од светите оци, туку и од светите апостоли и од самиот Господ наш Исус Христос. Христа го сликаме како човек, затоа што се јави на земјата и заедничареше со луѓето, постанувајќи совршен човек во се сличен на човекот, освен во гревот. Христос не е само логос, туку и икона на Отецот, икона на невидливиот Бог. Го сликаме и Духот Свети во вид на голаб, како што се јави на крштението Христово, и во вид на огнени јазици, како што се јави на Педесетница. Во врска со иконата на Бога Отца, присутна во православието од почетокот на 17 век, еве што вели големиот собор во Москва од 17 век. Заповедаме од сега па во иднина да не се слика иконата на Господ Саваот, тоест Отецот, зашто него никој никогаш не го видел во тело. Не е добро и не приличи на иконите да се слика Бог Отецот со бела брада и единородниот негов син во неговата утроба и меѓу нив голаб. Многу пред овој собор, Седмиот Вселенски собор, говори за непостоење на слика на Бога Отца, како неовоплотен, невидлив, па од тука и непредставлив. И ја сликаме и иконата на Богородица, на ангелите и другите свети оци. Иконите ги почитуваме, но не ги обожуваме, тоест честа која ја оддаваме на иконата, се однесува на незиниот оригинал, тоест прототип. При тоа не се поклонуваме на материјалните состојки на иконата, на дрвото и бојата, туку на ликот на Христос, Синот Божи и Логос, и на неговите свети. Зашто честа на иконата преоѓа на првообразот по зборовите на Свети Василий Велики. Ги сликаме светите икони и ги почитуваме и ги целиваме согласно со Седмиот Вселенски собор, кој го останови нивното почитување и согласно со свештената и прадревна традиција на црквата, чиј почеток е на ракотворниот отисок на богочовечното лице Христово, на светиот убрус, како и во иконите на Богородица и светите апостоли Петар и Павле, насликани со раката на евангелистот Лука, прв меѓу иконописците. Византиската иконографија не треба да се осудува затоа што не е натуралистична, реалистична или што не го одразува верно надворешниот свет.
зашто незината цел е нешто сосема друго. Духовната уметност ги подражава работите кои му припаѓаат на царството на духот, служејќи се со символични форми. Таа не е извештачена и вообразена, туку едноставна и смирена. Не им служи на човечките страсти, туку на Бога. Не е индивидуална, туку се човечка, зашто не е водена со лични субјективни склоности или световен вкус на ова време, туку со преданието и Божјата благодат. Отците на Седмиот Вселенски собор јасно ја разликуваат иконата од портретот. Портретот представува обично човечко битие, иконата пак го представува човекот соединет со Бога. Таа се разликува од портретот по самата своја содржина, а таа содржина создава и специфични форми на израз, својствени само на иконата. Иконата укажува на светост, и тоа не на начин на подразбирање или замислување со умот, туку видливо за нашите телесни очи. Иконата на човековото осветување ја изобразува стварноста која се откри во преображението на Таворската гора. Ние го созерцуваме и гледаме не само лицето на Исус Христос, туку и неговата слава, светлоста на божествената вистина која постанува видлива за нашите очи преку символичниот говор на иконата. Полнотата која постана достапна на погледот на сите преку слика. Правилното обучување во иконописот почнува со изучување на цртежот. Ова значи дека треба да се извежба ученикот, употребувајќи молив и гума и цртајќи и ликовите и движењата на светителите, да постигне доволна вештина во ова. Кога една икона е нацртана точно, со сите потребни членови на свое место, тогаш и да нема голем успех во бојата, иконата стои. Но ако нема добар цртеж и одлична да е во боите, тогаш е промашена. Понатаму почнуваме вежби со четка. Најпрво ќе научиме како да поврзуваме една светла боја со друга потемна, на тој начин што светлото да се зголемува постепено и преодот од светло во сенка да не биде нагол, туку постепен. Оваа вежба ќе ни помогне да ги сликаме точно осветлувањата врз темните проплазми. Дрво погодно за икони е дабот, липата, оревот, јасенот, црницата. Даските за иконите треба секогаш да бидат суви. Старите мајстори ги оставале до 7 години да се сушат.
Платното ќе се залепи на дрвото и има две улоги. Прво, ќе ја држи белата подлога, која ќе ја ставиме на него, и второ, ќе ја држи даската да не пука со времето или ако пукне дрвото, да не се оштети иконата. Откако ќе се исуши грундот, а за тоа му треба 2 месеци, земаме шмиргла за да ја измазниме површината на иконата. Го почнуваме изучувањето во иконописот од верно прецртување на вредни прототипи на големите зографи. Почнуваме со едно око, еден нос, едно лице. Кога ќе нацртаме едно лице, ќе ги ставиме и сенките, со степените на тоновите на сенките. Ова ќе ни помогне во точното боење на иконата. Површината која ги окружува светителите се нарекува позадина на иконата. Обично во иконите на дрво таа е златна. Златото светли силно и неговата царска боја го символизира огненото небо, славата и светлината на Царството Божјо.
Во иконописот користиме бои во прав, од кои повеќето се земјени и мирисаат на земја кога ќе се накваси со вода. Боите се раствараат со жолчка од јајце, помешана со малку вода. Во јајцето става иконописецот и малку природен јаболков оцет, за да се одржи. Се во иконата треба да биде поставено точно и со расудување, така што да представува една хармонична синтеза. Изучувањето на техниката на иконописот содржи и учење на точно испишување на сигнатурите и други неопходни зборови и текстови. Никејските оци тврдеа дека самата света икона, како таква, представува исповедање и потврда на верата во овоплотувањето на Христа. Со тоа покажа дека во православието вистината на верата и уметноста не се разделуваат, ниту се спротивставуваат, но взаемно се посведочуваат и потврдуваат. Иконата е догматски факт на верата и на теологијата на православната црква, документ на вистината и убавината, извор на вистинското богопознание и човекопознание. Иконата видливо сведочи дека Бог вистински постана човек, но и дека човекот како психофизичко битие е способен и достоен во себе да го смести и пројави Бога, да се соедини со Него во меѓусебна љубов, во бесмртен живот, без губење на својот човечки лик и личност. Светите икони во живото предание на црквата ја изразуваат вистинската православна христијанска вера и теологија, која се покажува не само во книги, мисли и зборови, но во слики и бои. Тоа е православното умозрение во бои. Тоа е она убавина и красота на црквата, во која православната црква повторно и славно се облече на 7-миот Вселенски собор во Никеја, точно пред 12 века. Така веруваме, така мислиме, тоа е верата на апостолите, тоа е верата на отците, тоа е православната вера која ја утврди Вселената. Господи Боже, Содржителу Боже на нашите татковци, кои некогаш во Стариот Завет си заповедал да направат од дрво злато и платно подобие на херувими, во скинијата на откровението и сега не ги отфрлаш образите на
Podobията на Твоите свети угодници, но Ти примаш на паверните Твои раби, гледајќи на нив, да Те прослават Тебе, кои си ги прославили сесрно да го поддржуваат нивниот живот и дела, преку кои Тие се удостоија со Твојата благодат и царство Тебе. Ти се молиме, погледни сега на оваа икона, направена во чест и спомен на Твојот светител, великомаченик Георги Победоносец, и благослови ја и освети ја со Твоето небесно благословување. Пасите што ја почитуваат, се поклонуваат пред неа и се молат, а го призиваат светиот великомаченик Победоносец Георги, да Ти се моли за нив, како Твој раб и пријател, и милостивно послушај ги, богато обдари ги, избавувај ги од секаква тага и опасност и од секаква душевна и телесна болест, удостојувај ги со секаква благодат и милосрдие по молитвите на Твоите свети, на светиот великомаченик и Победоносец Георги, зашто Ти си изворот на осветувањето и дарител на добрините, затоа Те прославуваме, Тебе заедно со еднородниот Твој Син и со пресветиот благиот и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вековите на вековите. Се осветувам ова икона со благодата на пресветиот дар, преку попрскувањето со ова осветена вода во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин.